Со денешната убедлива победа од 3:0 против Металург, Пелистер се зацврстува меѓу првата четврка на првото табелата. Битолските фудбалери го одигра најдобриот натпревар оваа сезона. По неколкуте зрели шанси и киксот на потесната одбрана на Металург, Пелистер со голот на Мировик во 8-та минута дојде во водство. Во 32-та минута со прекрасен лопудар, најдобриот поединец на теренот Алтибар Маковски зголеми на 2:0. Во 40-та минута, играчот на Металург Вајс му направи лоша услуга на својот тим и оправдано заработи црвен картон. Во второто полувреме екипата на Ѓорѓе Јовановски со играч помалку не можеше да се спротистави на расположените пелистерци. Конечниот резултат од 3:0 го постигна капитенот на Пелистер Драган Димитровски, кој во 68-та минута го прослави својот јубилеен 100-ти гол во Македонската фудбалска лига.